Изложбена просторија за декоративни материјали за бојадисување, шоурум, вчера беше отворена во продажниот салон на предпријатието за бои и лакови Дараком, кој се наоѓа во спортската сала во Тетово. На свечениот собир беа присутни нивни соработници, за кои беше одржана соодветна презентација, при што имаа можност да ги погледнат декоративните материјали и да добијат совети за уредување на своите домови или работни простории, а мајсторите како да ги применуваат овие најнови техники. Тетово и околината веќе беше информирана за отворањето на нашата нова продавница. Денешниот ден би сакал да го обележиме со отворањето на новата просторија во склоп на продавницата, каде што може да се погледнат декоративни техники на бекамент. По тој повод ги поканивме нашите соработници да го обележиме отварањето на нашата нова просторија, шоурум, каде што ќе можат да се видат, значи, материјалите на бекамент. Ги повикувам сите заинтересирани кои сакаат нешто ново во својот дом да поведат, значи, во нашата нова продавница која се наоѓа во склоп на спортската сала во Тетово. Тетовскиот бренд Дараком постои веќе 25 години. Неодамна го отвори својот четврти продажен салон на површина од 3000 метри квадратни, каде се изложени околу 1000 артикли, материјали за бојадисување и молерисување, како и рачни и електрични алати од познати брендови.